Poštovana председателка, присутни, уште една завршна сметка, уште еден четврт квартал, извештај за четврт квартал од буџетот, да покажува на дело неспособноста на власта предводена од ВМРО невладини организации. Уште една завршна сметка на општината покажува и докажува дека власта предводена од ВМРО италијски немаат ниту капацитет и немаат ниту способност правилно да го испланираат буџетот на општина Битола, а уште помалку тоа што го планирале, во што помален број да го реализираат, со цел Битола да биде така како што заслужува битолчани. Вистина, најградскиот град по Битола. Во Македонија. Од завршната сметка на општината може да се види дека сите оние ставки кои што ја покажуваат куповната моќ на битолчани и на битолските фирми се со слаба реализација. И тука ќе набројам неколку. На приходната страна, подставка 717-137, надоместок за уредување на градежно земјиште, реализација 67-68% цирка. Подставка 737-117, приходи од продажба на општински имот, реализација 12,63%. Подставка 733-111, приходи од продажба на земјиште, реализација 17,57%. И од реализацијата на овие ставки, односно подставки, и од реализацијата на уште многу други подставки на приходната страна, може да се види колку битолските фирми и битолчани се економски немоти. Исто така и на расходната страна, ако се погледнат капиталните расходи, последно ставката 482 други градежни објекти, ќе се види дека нивната реализација е цирка 60%. Е со една ваква реализација на капиталните расходи и поради една ваква реализација, Битола е таму каде што е. Во Битола дупките се на секој чекор по улиците. Во Битола нема изградено ниту еден капитален објект или со еден збор ВМРО ДПМН италијски од Битола направија паланка. ВМРО ДПМН италијски сепак ќе остана запаматени по нешто кај битолчани, а тоа е не дека ништо не направија, туку и голем број објекти кои што ги затекнаа кога дојдоа на власт во 2005 година, сега се или руинирани целосно или воопшто не постојат. Таков е случајот со офицерскиот дом, кој што е во целосно распаѓање. ВМРО ДПМН италијски 2005 кога дојдоа на власт, Копанки функционираше. За жал, сега, кога ќе заминат од власт, тоа култно место повеќе го нема. Е вака, ВМРО ДПМН италијски ја бранат Македонија и ја бранат Битола. Талевски не само што ја уништи инфраструктурно Битола, Талевски не само што ја уништи Битола на политички, економски, културен и спортски план, Талевски во последните денови, недели или месеци, ако сакате, веќе делува нерационално и действува непресметливо и за одредени искажувања и коментари и редакцијски коментари на одредени медиуми во Битола, почнува да прекинува соработката со нив и со тоа Талевски го нарушува веќе и демократскиот капацитет и демократскиот имидж на општината. Затоа денес јас барам од вас советниците од ВМРО ДПМН јавно да го осудите ваквото однесување на Талевски према одредени медиуми во Битола. Реално Битола и не може да биде разубавена од Талевски, човекот кој што секој понеделник и петок има опфрска да се јавува во суд. Всушност тој си има своји проблеми, кои што извираат од сомнешот за криминал 360.000 евра. И тој е сконцентриран на тие проблеми и далеко е од можноста тој да ја направи Битола подобро место за живење на битолчани. Но една среќна работа има во цело ова нешто што му се случило на општина Битола, а тоа е што за брзо владењето на ВМРО ДПМН италијски после следните локални избори
ќе биде кошмар кој што ќе замине во историјата. Ви благодарам.